Благодарам, колега Диме Велковски. Значи се јавувам за процедурално и согласно членот 88 став 2 од деловникот кој што ми налага да се повикам по кој член го барам процедуралното, веќе се повикам на членот 91 и 92 од деловникот кој што се однесуваат за одржување на редот на седницата, имено присутниот председател на комисијата на регулаторната Комисија за енергетика. Мислам дека со она што побара да и одговори на мојата колешка Лидија Петковска, имаше обити да го цени нејзиниот говор. Бислимовски говорот на пратениците го ценат или нивните гласачи и оние кои што ги следат овие комисии, или евентуално според членот 90 може тука да интервенира председателот на комисијата, во случајов Диме Велковски. Не знам зошто се наоѓате по години кога ќе се спомне тука партијата Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи на очиглед на целата јавност, СДСМ, на очиглед на целата јавност, вие настапувате буквално како да сте нејзин член и реагирате кога ќе се спомене ВМРО ДПМН и буквално овде настапувате како еден партиски испратен, а сте председател на едно независно регулаторно тело и не можете да релативизирате тука дека 30 години државата била виновна за се, па еве последниве 5 години или 4,5, вие сте дел од таа држава или еве како председател на оваа комисија и немојте да ги релативизирате работите и тука да се служите со оценување или би рекла и обид за цензура на говор на пратеник, кој што е тука должен вас да ви постави прашање и да го пренесе мислењето на јавноста и она со што јавноста, односно граѓаните во Република Македонија се соочуваат. Дали е државата виновна, дали сте вие државата, дали сте вие дел од системот или што сте, овде треба да настапувате независно како председател на едно независно тело кое што токму тука од собранието се бира и кое што токму пред собранието треба да дава отчет, а не да цени нечив говор и да навлегува во меѓупартиски препукувања. Благодарам, колега Диме.